За време на традиционалниот планинарски марш во чест на Димитар Илиевски Мурато, кој се одржа на 8 овој месец, исчезна 58 годишниот битолчанец Илија Степановски. Неговото исчезнување во полиција и во Дирекцијата за заштита и спасување било пријавено пред 2 дена, од кога во потрага се вклучи и хеликоптер на армијата. Текот на вчерашниот ден се изврши надлетување на територијата, каде што се претпоставуваше дека може да биде исчезнат планинарот, меѓутоа ради одредена висина до која може да се спушта до земјата хеликоптерот, не се забележа ништо. А денес хеликоптер со 12 припадници на тимот замина на Пелистер, каде што на згодно плато под антената ќе ги слези планинарите и тие по разни правци ќе го чешлаат теренот до подножјето на планината, онаму каде што има најголеми предпоставки дека истиот може да се најде. Хеликоптерот ќе се врати овде во стадионот на касарната и за дополнителна интервенција ќе биде на располагање во текот на целиот ден, а може би и повеќе. Се предпоставува дека причина за исчезнувањето на планинарот е недисциплина, односно непочитување на правилата за планинарење. Благовремено на сите им беше укажено дека треба да се движат по одредена патека, каде што има спасители и луѓе што се задолжени за помош и спасување. Меѓутоа, именуваниот заедно со други излезе надвор од патеката и затоа се случи овој немил настан. И во таа прилика, ја користам оваа прилика, во тој повод да апелирам во иднина при сите престојувања во планина да строго се придржуваат планинарите и учесниците во маршевите на упасвата што ги даваат водителите кои се задолжени за тоа способени и обучени. Планинарскиот марш во организација на Спортско-планинарското друштво Пелистер се организира по повод 22 години од смртта на Мурато.